Стартуваше новата сезона 2025-2026 во првата женска фудбалска лига со натпреварите од првото воведно коло. На стартот од истата повратникот Кочане тргна со пораз откако беше декласиран во Пржино од екипата на Скопје со резултат од високи 3-0. Каменица за сезоната е започна со триумф откако славеше со 1-3 на гостински терен кај Речица и оправда фаворитската улога, а АС Јунаитед ја однесе најубедливата победа со доминантни 8-0 над екипата на Атлетико на домашен терен во Струга. Гостинот од Битола беше инфериорен противник на теренот и не можеше да парира на расположениот домаќин. Екипата на Тиверија Брера со председ славеше на гостувањето во Битола кај Топ Гол. Домашниот состав на полувреме имаше гол предност, но во втори дел струмичанки на искуство го сврта резултатот во своја полза и на крајот славеа со победа. Шампионот Љуботен тргна победнички на патот за одбрана на титулата, откако со 5-0 го доби тимот на Истатов на домашен терен. Следната недела ќе се одигра натпреварите од второто коло на првата женска фудбалска лига.